Кратко житие на преподобен Прохор Пчински. Бидејќи се молеше за тоа, Бог му го покажа местото на неговиот подвиг. Тоа место беше на брегот на реката Пчиња. Свети Прохор се подвизуваше таму до старост и до својата смрт. Само едниот Бог знае за сите негови подвизи и искушенија што ги претрпе во текот на овој живот. Но според неговите мироточиви мошти и безбројните чудесни исцеленија, кои што и денес не престана, може да се суди за големината на божествената благодат што му ја подари Бог за неговите големи страдања. Свети Прохор се упокои и се пресели во Царството Небесно во деветиот век. Тропар. Достоен стана, о ти, преподобен оче Прохоре, Христов ученик да се наречеш, затоа што светот и неговата прелага ги остави, и душата своја за Бога ја оневести. А Он, младенецот, со милост те закити и со чудотворство те надари, за да вавек измолуваш спасение за оние кои го повикуваат Твоето свето име, а Христа го прославуваат, припаѓајќи при Твоите свети мошти. Кондак. Храбро си извојувал голема победа, затоа, разгорен со љубов божествена, си го презрел распадливиот цар и секоја убавина, кога се насели во Козјак планина. Од неа пак се вознесе на небесата при Царот над царевите. Прохоре, за сите нас моли се непрестајно.